Tim Inženjering je formirana vo 1990 година со намера да се вклучи во изградбата на Република Македонија со своите искуства што ги стекнала како екипа од тим игра, тим инженери, кои што своето искуство го стекнале во минатите години, во бивша Југославија, да учествува во изградбата на индустријски објекти и стамбено-деловни објекти. Тим инженеринг се бави со проектирање и водење на инвестиции за индустријски објекти и стамбено-деловни објекти. Структурата на вработените инженери од повеќе профили, градежни, електро и машинска струка. Главни активности во досегашниот 20 годишен период, фирмата ги наоѓа во полето на изградбата на станови за пазар и во водење на инвестиции на инвеститори кои што имат потреба од таков вид на ангажман. Во текот на овие години, нашата фирма има постигнато завидно ниво на своја репутација. Во последните 3-4 години сме во друштво на 200 најуспешни фирми во Македонија. И сето тоа допринесе да Тим Инженеринг биде барана фирма за соработник и на странските инвеститори. Контакти имаме некои, меѓутоа до сега нешто не е конкретно. Набарање на нашите соработници, пријатели, кооперанти, соработници, учествуваме во реализацијата на инвестиционите зафати на други фирми на кои што им е потребен таков вид на услуга. До сега имаме реализирано стамбено-деловни објекти и индустријски објекти. Во план сме да и понатака продолжиме со оваа активност, затоа што сметаме дека на ова ново поле има место за екзистенција. Нашата дејност е пропратена и со уште еден вид на ангажман, тоа е хотелското работење во состав на нашата холдинг компанија. Постои, екзистира едно 15 години, Hotel Teams. Планираме проширување на капацитетите, изградба на нови објекти во вид, во намена за туризам. Пред се, туризам за наменет за бизнес партнери. Ние сме познати како бренд веќе неколку десетина година, кои што градиме станови со висок квалитет, со затворена финансиска конструкција, со обезбедени кредити за нашите клиенти. Така да во овој период очекуваме да нашите купувачи претходни да ни бидат и понатака наши муштери во иднина. Прво, одлуката, деловната одлука за градба ја базираме на нашето искуство. Ние никош нема да градиме објект на локација во кој што ние јас лично не би живел во неа. Значи, прво бираме локација на